Лагер листата претставува извештај со кој се врши преглед на сите артикли во определено одделение кои што се достапни во моментот. Формата е сместена во менито Комерцијални извештаи. Самата форма содржи неколку филтри според кои што се врши пребарувањето. Пополнувањето на филтрите е на сосема идентичен начин како и насекаде низ апликацијата. Ако не ја знаете шифрата, отварате форма за пребарување. Ако ја знаете, ја впишувате директно во полето и притискате на копчето Enter за да се вчита називот на одделението. Ако ја селектирате опцијата Хиерархија, тоа значи дека ќе бидат прикажани информациите кои што се во хиерархиска поврзаност со наведеното одделение. Можете да го подесите и периодот во кој што ќе се врши пребарувањето. Потоа кликнувате на копчето Прикажи, со што артиклите во наведеното одделение ќе бидат прикажани во табелата. Во делот Тотали е прикажан вкупниот износ, кој што може да биде скриен или пак постојано да се прикажува ако кликнете на клинчето во десниот агол. Овој екран нуди дополнителни функционалности околу манипулацијата со овие податоци. Така, на пример, ако некоја од колоните ја повлечете во делот Повлечи колона за групирање тука, тогаш ќе добиете групиран изглед на податоците во самата табела. Копчето Одбери полиња овозможува криење или додавање на табелите на колоните кои што сакате или не сакате да бидат прикажани во извештајот. Така, на пример, ако колоната Излез ја земете и ја повлечете во новото прозорче, таа понатаму нема да биде прикажувана во извештајот. Ако сакате повторно да биде прикажана, во тој случај, со помош на копчето Избриши, ќе изберете прикажување на основен извештај, па при следното пребарување истата колона ќе биде вратена повторно во табелата. Копчето Излези овозможува зачувување на податоците во Excel формат на вашиот компјутер. Изберете ја локацијата каде што сакате да го сачувате документот и внесете го називот на самиот документ. По кликнување на копчето Save, документот ќе биде зачуван. Копчето Печатење пак овозможува приказ на податоците во форма на штампа, и тоа печати, печати landscape или печати со штампа. Ако ја изберете првата опција, ќе го видите документот во форма на штампа, која потоа можете веднаш да ја пратите на печатење на принтер. Откако сте завршиле со прегледот на извештајот, формата ја затворате со помош на копчето Излези.